Здраво! Јас сум зависник од социјални медии. Завршив тука пред вас, бидејќи завршив во полиција. Се прашувате сега, е да бе, девојче во полиција. Ама не сте го прошли оно што јас го проведав. А се почна ко секој дете. Facebook, Instagram, фоткање, постирање, скролање до бесвест. Ама почнав на некои фотки да добивам се повеќе и повеќе лајкови. Па еден ден ми текна, ако сакам да добивам уште повеќе лајкови, зошто да не ги аднувам и оние кои не ги знам? Почна да ми успева. Станав права звезда. Во школа и во диско сите ме знае и поздравуваа. Полудував од среќа. Навистина мислев дека сум го достигнала врвот во животот. Младите луѓе, заради периодот на развој во кој се наоѓаат, имаат потреба од поддршка, афирмација од околината, вреднување. Е сега тоа вклопено или поврзано со социјалните мрежи и со можностите што ги нудат тие социјални мрежи, ги става младите во една ситуација да таа потрага по афирмација лична и по вреднување на собствените потенцијали ја бараат во социјалните мрежи. Сега во некоја екстремна форма тоа е доведено до нели она колку лајкови имаш, толку вредиш во животот. И тука многу енергија се вложува да се прикажам себе си во едно светло што е прифатливо од околината. И ова е нешто што предизвикува големи напнатости, големи фрустрации кај девојчињата. Навистина мислев дека сум го достигнала врвот во животот. Ама има и мило другиот клас. Се уште има повеќе фотки и лајкови од мене. Па тоа цело време ме јадеше. Како и зошто? Па не знам. Ама мама почна да ме приметува и да ме прашува што ми е. Па ја скржив омилената ваза, знаете, тоа ми. Почнав да ги манијачам и двете, офлайн и онлайн, ден и ноќ, особено на вечер. Па уморно заспивав на часови, по некое време престанав да одам и на часови. Школа слава не носи. Направив и фейк профили, кои потоа ги користев за да им пишувам ним. И тоа ми успеваше, тие ме адна, но дечко ми за жал дозна и ми кажа дека сум навистина будала и ме откачи. Кој го врти? Значи, ова е парадоксална работа. Колку повеќе тежнам по лајкови, толку по-несигурно се чувствувам, затоа што лајковите не се субституција за прашањето на мојата самодоверба. И тука е кваката на која што се девојчињата многу често налепуваат. Сето тоа почна да ми се исплати, трудот мој се исплатеше. Ема ми се довери и ми кажа дека се смувала со мојот веќе бивш. Срипав од дома одма, сполавена, ми ја украде популярноста, па сега и мојот Никола знае все за незе, каде живее, каде се движи. И го начекав точакот пред врата и со клучот лупав по седиштето се додека не го распарчив на најситни парчиња. Ама тоа не ме смири. И пишав од фейк профилот да се видим. И гуската искочи. Последно нешто што памтам е незиниот насмеан лик. Во оваа насока би препорачала да во јавноста работиме на тоа да се препознаваат овие форми на притисок, да се препознава влијанието и ефектот што може да го има врз психата, затоа што е во овој случај нели се случуваат сериозни повреди и дури и со законот, и да се охрабруваат посебно девојките да својата самодоверба не ја темелат врз надворешниот изглед или врз нивната појавност во социјалните мрежи, едноставно да не се дефинираат себе си преку бројот на лајкови, затоа што секоја личност е многу повеќе од тоа. Последно нешто што памтам е незиниот насмеан лик. Се освести во полициската станица со крв на лицето и лисици на рацете. Веќе месец дена одам на терапија. Среќа на има не е ништо, но јас загубив се.